Благодарам. Вакво омаловажување на сопствениот јазик јас досега од Македонец не сум слушнал. Не знам дали вие сте Македонка, вака да зборувате за македонскиот јазик. И јас цело време зборувам на македонски јазик. И заклучоците кои што ги поднесовме беа токму во заштита на македонскиот јазик. И видете ја денес изјавата на владата, ќе видите точно, некако што греши вашиот претседател, не знае ни кога е кодифициран македонскиот јазик. Јас знам, слушав цело време кога зборувавте, некога свиревте кога требаше да зборуваат пратениците од опозицијата, ве слушав дека користевте и бугарски зборови. Мислам дека во тој курс со вашите колеги од пратеничката група кои што имаат пасоши бугарски, кои што добро го познаваат бугарскиот јазик, да продолжите да комуницирате, можда ќе научите еден јазик плюс. Мојот јазик е македонскиот и секогаш ќе остане и мене, и за мене, и за пратениците од мнозинството. Благодарам.